Почитувани, поздрав и од мене до сите кои што во моментов сте на програмата на Канал 5 и ја следите нашата утринска програма и верувам дека ќе ни го проследите и разговорот кој што ни следува во продолжение. Од 25 до 31 мај се одбележува меѓународната недела за подигнување на свесноста за заболување на тироидната жлезда, па токму на оваа тема ќе зборуваме во продолжение со доктор Слагена Серафимовска и доктор Тања Маказлиева. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Мислам дека ова е навистина важна тема и дека со овој разговор ќе ја поткренеме свесноста, дека луѓето ќе научат да ги препознаваат симптомите, а воедно и да објасниме каде во моментов точно се наоѓаме. Доктор Слагена, ќе ја започнам со вас. Како се роди идејата за патеката на пеперутките каде што сме во моментов во градскиот парк? Идејата за патеката на пеперутките се роди со желба да создадеме нешто кое што нема само да биде визуелно убаво, туку ќе остави една порака до сите граѓани кои што ќе поминат низ градскиот парк. Зошто токму градскиот парк го одбравме? Затоа што ова е место каде што секојдневно поминуваат голем број на граѓани од сите возрасти, значи поминуваат млади, деца, повозрастни, семејства, спортисти и сите тие кои ќе поминат низ пеперутката, идејата е не само да ја поминат, туку да застанат, да ги прочитаат овие симптоми кои што се напишани на пеперутките, исто така да искомуницираат и со големата пеперутка во начинот на кој што ќе го скенираат QR кодот и ќе го направат тој информативен тест кој што понатака нели води до тоа дали треба да се направат одредени испитувања или не. Всушност, идејата за целиот овој проект потикна од одбележувањето на неделата на или светското интернационалното здравје, односно посветеноста на тироидното здравје, така да од 25 до 31 мај секоја година правиме одредени проекти, односно настани или активности со кои што ја подигнуваме свесноста на широката јавност за тироидното здравје. Да. Малку подоцна ќе ни објасните и зошто избравте токму пеперутката. Ќе продолжам со доктор Тања Маказлиева која што ќе ни каже многу повеќе за кои се најчестите симптоми, како лицата може да ги препознаат. Верувам доста се мешаат и со други здравствени состојби. Да. Значи на прагот на оваа недела, која што е недела за подигање на тироидната свесност, да подсетиме на некои од честите симптоми кои што се јавуваат кај тироидните заболувања, но не се специфични само за тироидните заболувања, туку се јавуваат и кај други состојби и се велиме неспецифични, како што е да речеме наглата промена во телесната тежина, проблеми со срцето во насока на тахикардија или аритми, препотувања, чувство на замор, на слабост, промени во столицата, промени во расположението. Верувам дека кога овие симптоми ќе ги наведеме на овој начин, секој човек ќе се пронајде барем во дел од овие симптоми. Меѓутоа тоа не треба да представува страв, затоа што во голем дел од пациентите во суштина може и да не се работи за тироидно заболување, но спектар на повеќе симптоми кои што се одржуваат и подолго време се присутни, може би треба да предизвика сомнеж за присуство на тироидно заболување. Исто така, многу битен момент е доколку во семејството на лицето веќе постои, значи член кој што има тироидно заболување, може би присуството на овие симптоми ќе биде плюс фактор, причина за проверка на состојбата на тироидната жлезда. Да, ќе зборувам многу повеќе и за ранната дијагностика и превенцијата колку е важна и главно пораката која што ќе им спратите на сите овие лица. Да се вратиме на пеперутката. Зошто токму неа ја избравте? Така, пеперутката не е случајно избрана како символ на овој проект, така да пеперутката представува трансформација, представува сила, енергија, промена и тоа е всушност и патот кој што го поминуваат и пациентите кои што страдаат или пак кај нив постои, односно се јавува некое нарушување на тироидната жлезда. Така да пеперутката е всушност овдека представена со една главна пеперутка која што се наоѓа на почетокот на патеката, од нејзе извадени се како од пазал, значи овие помалички пеперутки кои што имаат различни симптоми и секоја година има различна порака на светско ниво, на интернационално ниво, значи нашата компанија со цел за подигнување на свеста за тироидното здравје. Оваа година пораката е слушај го своето тело, грижи се за своето здравје и можеби тироидната жлезда представува дел што недостасува. Тоа е всушност оној пазал кој што ние го направивме минатата година. Оваа година еве го повторно е тука и тоа беше целата идеја, значи да направиме еден проект кој што ќе остане и свесноста за одредени нарушувања ќе ја доближиме до луѓето на еден природен начин, едноставен, топол начин, така да нешто што им е природно кога ќе прошетаат низ паркот
лекот, да може да ги погледнат овие пеперутки, да се размислат за себе си, да се поврзат со себе си и да размислат за сопственото здравје. Да, може ли само да споделиме некоја активност која што можеби ќе имате оваа година за одбележување, се разбира, на оваа недела? Така да, ние оваа година ќе направиме, веќе имаме подготвено картички, каде што на самите картички исто се во облик на пеперутка, има пораки со кои што исто треба да се размислиме за одредени симптоми кои што може да ги предизвика при нарушување на тироидната, да се предизвикаат всушност при нарушување на тироидната жлезда, и QR кодот повторно пак ќе го нагласам за секој да може на едноставен начин да скенира, да си го направи тестот кој што е информативен, меѓутоа сепак е некоја насока дали тие симптоми значат нешто или не во однос на некаква промена на тироидната жлезда. Да, одлично, ви благодарам. Докторке, она што го споменавме пред малку, раната дијагностика, колку е важна и превенцијата во однос на тироидната жлезда. Како и кај останатите заболувања, секако дека раната дијагностика е значајна во навременото отпочнување, третирање на болеста, бидејќи болеста на тироидната жлезда не е ограничена на една возрастна категорија. Значи, во сите возрастни категории, од детска возраст, лицата во репродуктивен период, повозрастните лица може да се јават тироидните заболувања. Добро е да навремено бидат препознаени. Тука се секако покрај овие кампањи за подигање на свесноста матичните лекари, кои што го прават исто значително голем дел од овој скрининг, понатаму специјалистите интернисти и на крајот секако нашиот институт е еден од референтните центри, бидејќи долгогодишно е ангажиран со тироидниот оддел во навремената дијагностика и во лекување на сите тироидни заболувања, од најлесните форми на функционални тироидни заболувања па до најтешките форми како што се тироидните карциноми. И на самиот крај ќе ве замолам да упатиме една порака до сите оние лица кои што го гледаат и го слушаат овој разговор и се разбира оние кои што имаат проблем со тироидната жлезда. Пораката ќе биде дека треба да си го наблюдуваме нашето тело, да го чуваме здравјето со добри, здрави животни навики кои што се однесуваат и на другите заболувања, исто така се однесуваат и на здравјето на тироидната жлезда, почнувајќи нели нормално од здравата исхрана, здравиот животен стил со доволна физичка активност, но секако и редовни рутински контроли кога ќе се појават некои од симптомите кои што сме ги забележили, кои што не можеме да најдеме друго објаснување. Но секогаш во консултација најпрво со семејниот, со матичниот лекар. Така, благодарам. Така и јас исто сакам да испратам една порака. Пораката би била, како што напоменав, слушајте го своето тело, препознавајте ги симптомите, како што нагласи и професорката, така да тие може да бидат некогаш многу едноставни и да потсетуваат на некои други нарушувања, и грижете се за сопственото здравје. Одлично, ви благодарам многу за овој убав разговор. Се надам дека Канал 5 и Здрава Македонија помагаат за подигнување на свеста за оваа болест. Благодарам. Благодариме.